civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Дали им верувате на медиумите? Па, релативно, да. Дали правите разлика помеѓу лажна вест или вест која Да, да, многу лажни вести има по последно време за Русија. Има многу лажни вести. Дали им верувате на медиумите? Не. Зошто? Затоа што пласираат работи кои што, претпоставувам, се сервилни и ги прифаќам со доза на претпазливост. Не делувам во смисла на тоа, не си дозволувам да влијаат на моето расположение, на мојата вибрација, на мојата енергија, затоа што премногу негативни работи се пласираат. Мислам дека на луѓето им треба малку повеќе повесели теми и содржини, не само во вестите, не само политика, не само она што значи војни, убиства и слично. Гледате вести? Па гледам. Им верувате? Лажно. Лажно, лажно. Само не. Дека медиумите лажат вести? Лажат. Ги препознавате лагите? Па како не ги препознавам? Денеска едно кажа, утре друго. Некои измислотини вести дават, тие не ги многу мараме. А што ги вака слушаме, стварно, тие и веруваме. Кои се тие што шират? Тоа е дарба од Бога. Тие се со тоа занимаваат. Има некои, те држава напаѓаат, друга фалат, така било у другите земји, кај нас било вака, тука било сиромашно, там било побогато. Има ги. Политичарите па највише лажат. Највеќе лажат. Да фотелот да задржи, највеќе лажат. Генерално многу се лаже у Македонија. Најмногу лажат политичарите. Ја го слушав Дарко Панчев у една емисија. Знаеш што кажуваше? Човекот у право е. И прашуваат го: „Зашто не си у политика?“ „Зашто да влезам во политика кога, вика, сите политичари лажат? Ако ја влезам во политика, вика, треба и ја да лажам, и ја да крадам, вика. И затоа нејќам во политика да влезам.“ А дали им верувате на новинарите? Не. Се е тоа корупцирано, како да ви кажам, се е платено. Значи, секоја политичка партија си има медиум. Како што е у Србија, на пример, те Србија. Секој сабајле гледам српска телевизија, Вучиќ е на прво место, на него треба да му се даде Оскар. Моментално, бидејќи јас ги користам социјалните мрежи Facebook и Instagram, немам забележано во последно време дека има некоја дезинформација или пропаганда која што би навредила било каква етничка заедница во Република Македонија.